Учениците од четврто одделение од Основното училиште Раде Кратовче денеска го одбележаа 21 септември, Светскиот ден на мирот, со што подготвија пораки за подигање на свеста кај најмалите за зачувување на воздухот под мотото „Чист воздух, здрави деца“, а истите пораки ги презентираа пред дечињата од детската градинка Павлина Велјанова, клон 4. По повод Светскиот ден на мирот, 21 септември, се организира акција „Чист воздух, здрави деца“. Знаеме дека околината, па и целиот свет е загаден во последно време, па затоа оваа акција се спроведува од мали нозе, децата да ги научиме и да ја подигнеме свеста кај нив, да го зачуваат и да го штитат воздухот. По тој повод, нашето училиште Раде Кратовче, заедно учениците и наставниците од четврто одделение, значи, спремавме пораки кои што ќе ги кажуваат децата. Значи, да ја подигнеме, уште еднаш потенцирам, да ја подигнеме свеста кај децата и кај возрасниците. Овие пораки ќе бидат презентирани во градинката Павлина Велјанова, клон 4.